Метео, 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 Велес, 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 Велес. Инфо Метео Велес, четврти ден од последниот месец, 12-ти за оваа 2022 година, значи недела, 4 декември 2022 година, некаде после 14 часот и 30 минути, веќе во западните, северозападните делови има појава на локални слаби врнежи, понекаде врнежите може да бидат и позасилени. Гледаме да оние бели точкици, тоа значи дека снег има само на места над 1300, 1500 метри, не подоле. И тоа ќе биде, значи, краткотрајно. Значи, гледаме во ширпланинскиот дел, можда нешто околу мавровскиот дел, да има врнежи од снег, но реков, над 1500 метри надморска височина, ќе има умерен до засилен ветер, претежно од јужен, југозападен ветер, тука некаде, значи, јужно, и гледаме онаа слаба сина боја, ќе има слаби врнежи, малку појаката сина боја, нешто поизразени врнежи, понекаде врнежите може да бидат и позасилени, меѓутоа ќе бидат краткотрајно. Значи, се очекуваат слаби локални врнежи во западниот, северозападниот дел, околу Кичевскиот, потоа Дебарскиот, Охридско-Преспанскиот регион, Битолскиот регион, Прилепскиот регион, нешто околу Теквешијата, можно и во Скопскиот регион, Јужноскопскиот регион, Западно-Велескиот регион, но можно и во Велес да има проврнување на дожд, можно малку и да позасили, меѓутоа тоа ќе биде краткотрајно. Велам и за градот Велес, значи можно е да позаврни некаде таму, сега да не прецизирам, меѓутоа за час-два, па понатаму можно е да позаврни и во градот Велес и околината, потоа во Ѓуриште, Свети-Николскиот регион, јужно од Вардар, јужно од Велес, долж повардарието према Гевгелискиот регион, Струмичкиот регион, нешто, значи, околу Пехчевскиот регион, потоа Делчевскиот регион, можно е да има локални врнежи, да гледаме Штипско, Кочанско, Радовишко, па и Струмичко, Пробиштипско, Кратовско, но велам, тоа ќе бидат краткотрајни врнежи. Поизразено можно е таму некаде околу Кривопаланешкиот регион, и тоа ќе се случува некаде до кај вечерните часови, некаде најдоцна до кај 21, па еве, нека биде и 22 часот, потоа врнежите постепено ќе престануваат. Можеме да видиме на онаа десна страна, на оној десен агол, дека во текот на следните денови температурите би се движеле максималните некаде до кај 12, 13, па и 14 дена, а се очекуваат локални врнежи во текот на, па да речеме, четврток према петок, петок и за викендот. Можни се локални врнежи, меѓутоа тоа ќе бидат краткотрајни, ќе има и сончеви периоди. За тој дел од периодот ќе се посветиме во текот на следна временска прогноза. Да кажам дека во утринските часови долж повардарието, претежно во ниските котлини, ќе има и појава на локална магла. Утринските температури насекаде ќе бидат позитивни. Можно е да паднат најмногу до кај нулата, а секако дека утринските максимални температури би се движеле помеѓу 0 и 11 степени. Ето тоа е што се однесува за временската состојба во Македонија во текот на следната недела. Метео, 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 Велес, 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 Велес.